Решавањето на споровите помеѓу компаниите многу ретко се одвива преку арбитража како неутрално тело за делење на правда. Досега имало 10 случаи на годишно ниво кои се решавале преку арбитража. Арбитражата не е многу позната во Македонија, во споредба со другите земји, каде што многу случаи се решаваат токму преку вакво тело. Арсен Јаневски, председател на постојно избран суд арбитража во Македонија, вели дека во последниве години се зголемил бројот на случаи за чие решавање била потребна арбитража. Последниве неколку години, 4-5 години откако е восстановено председателството и новите органи на арбитражата и новите правила, бројот на предметите се зголемува, меѓутоа се уште ние не сме задоволни со тој број на предмети кои што го имаме, иако имаме предмети, да речеме, кои што се со многу поголема вредност, да речеме имавме предмет со 9 милиона, имавме предмет со 3 милиона кои што многу брзо ги завршиме, и она што е најважно, нашите предмети, сите пресуди што се донесени, сите пресуди досега се и извршени. Александар Пече, адвокат и член на председателството на Виенскиот меѓународен арбитражен центар, вели дека практиките за добивање на правдата се повеќе се прават преку меѓународната арбитража. Во Виена во моментов имаме околу 60 спорови со вкупна вредност од 2 милиарди евра пред Виенската арбитража, и овој тип на решавање на спорови е навистина популарен начин во однос на тоа што го нудат државните судови. Според председателот на постојниот избран суд арбитража во Македонија Арсен Јаневски, решавањето на еден спор во оваа институција најчесто трае од 6 до 9 месеци, понекогаш и до една година.